Во тек е реализација на проектот Конзервација и реставрација на керамички садови од постојаната музејска поставка на Завод и музеи Струмица. Се работи за садови кои ќе бидат изложени во постојаната музејска поставка, каде ќе може да ги видат посетителите на оваа институција. Се работи за проект кој започна минатата година, а ќе се одвива во континуитет и наредните десетина години. Со него е предвидено да се конзервираат и реставрираат не само керамички предмети, туку и метални и стаклени предмети од богатиот фонд на Завод и музеи Струмица, кој брои нешто над 10.000 артефакти. Во моментов, со овој проект се конзервираат и реставрираат керамички садови од локалитетот Цареви Кули. Садови, керамика од Цареви Кули, која се работи во моментот во нашата институција, во лабораторијата, се конзервираат, се обновуваат, се формираат садовите, дел од садовите од наодите на локалитетот Цареви Кули. Со ова конзервација, со овој зафат сакавме да малку повеќе да се приближиме кон заложбите на општината за што побрзо претставување пред пошироката јавност на локалитетот Цареви Кули, да понудиме и ние нешто, да ја прошириме содржината, затоа во центарот за, во нашата институција, во лабораториите се конзервираат садови, а во почетокот на есента сакаме да реализираме еден конзерваторски зафат за изградба на средновековна куќа сокада. Се праќаат садови од праисторијата, односно од времето на халколитот, раната бронзена епоха, средната бронзена епоха, раното железно време, како и средновековни садови и садови од османлискиот период. Конзервацијата ја вршат соодветни кадрови за движен археолошки материјал со долгогодишна практика во оваа област.